На вчерашниот референдум народот го отфрли Преспанскиот договор. Со негласање, народот јасно се изјасни против избрзани, наметнати и штетни решенија, донесени без претходно постигнат национален консензус. Тивкото мнозинство одлучи. Бојкотот е гласот на оние кои се поценети и не се слушнати. Пораката од народот е испратена до оние кои мора да ја слушнат. Реалноста е дека референдумот не успеа. Не се обидувајте да ја измените оваа реалност. Не ја подценувајте суверената волја на македонскиот народ. Не може да се зборува за волја на мнозинството во услови кога не е исполнет законскиот цензус за референдум. 36,9% излезеност не е волја на народот, туку 63,1% кои не излегоа. Колку и да ја извртувате, не можете да ја промените реалноста. А реалноста е дека референдумот е неуспешен. Време е за одговорност пред македонскиот народ. Поддршката за Европската унија и НАТО е колатерална штета на непопуларниот референдум. Поддршката за Европската унија и НАТО од над 80% ја сведовте на само 36,9%. Ги манипулирате и нашите граѓани, а на нашите европски и евроатлански партнери им пласирате лажни представи и перцепции. Држава не се води со слободно и неовластено толкување на Уставот и законите на Република Македонија. Истовремено, очекувам наблюдувачката мисија на ОПСЕ ОДХР сериозно да ги земе предвид приговорите околу нерегуларностите на одредени избирачки места. А на оние кои се мешат во внатрешните работи на Република Македонија и непринципиелно заземаат страна, им порачувам да ги почитуваат меѓународните конвенции за дипломатски односи. Не може оние кои имаат демократски дефицит да наметнуваат решенија спротивни на суверената волја на македонскиот народ. Почитувани сограѓани, пред само неколку дена одговорницата на Обединетите нации, председателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп изјави дека слободата, мирот и демократијата се можни само во суверени и независни држави. Вчера македонскиот народ ја покажа својата суверена волја. Како и францускиот председател Макрон, така и јас верувам во силниот идентитет на секој народ. Верувам во историјата и амбицијата на нашиот македонски народ. Референдумот не е анкета. Одлуката на граѓаните обврзува. На референдумот вие граѓаните непосредно ја остварувате вашата суверена власт. Собранието таа одлука мора да ја почитува. Затоа им честитам на македонскиот народ, на албанците, турците, србите, ромите, бошњаците и власите за нивната одлука. Почитувани, дозволете да се обратам и на сите граѓани на Република Македонија кои вчера излегоа и го дадоа својот глас на референдумот. Само цврсто сплотени околу нашите државни интереси, почитувајќи го уставниот и правниот поредок, може да го изодиме патот до европското и евроатланското семејство. Немаме дилеми дека местото на Република Македонија е во Европската унија и НАТО, но таму треба да влеземе со нашето човечко достоинство, без уцени, притисоци и двојни стандарди. Само така ќе можеме да се справиме со двата големи предизвика. Првиот предизвик се сериозни и темелни реформи во сите сегменти. Бидејќи без вистински судски реформи, без правда и владење на правото, без борба против корупцијата, без борба против партискиот елитизам и клиентализам, нема членство во Унијата и НАТО. Вториот предизвик е одново да го изградиме нашиот национален консензус, за да можеме со еден глас, исплотени, да настапуваме во бранењето на нашите државни интереси и остварување на нашите стратешки цели. На крајот, како председател на Република Македонија, сакам да ве потсетам дека речиси во сите одлучувачки моменти од историјата на Македонија, народот носел мудра одлука. Наше е да ја почитуваме таа одлука. Ова треба да биде поука за сите политички партии да внимаваат што и кому ветуваат.
А како граѓанин, пак очекувам од владеачкото мнозинство да понесе одговорност за неуспешниот референдум. Сите во животот се соочуваме со порази. Некој повеќе, некој помалку. Големината на човекот е да го препознае и признае поразот. Вчера Република Македонија остана непоразена. Да живее Република Македонија!